Апликацијата Мој ДДВ веќе два дена работи со тешкотии. Управата за јавни приходи дозволила да истече лиценцата за скенерот за фискалните сметки. Од управата пак тврдат дека станувало збор за ажурирање на софтверот и се работело на отстранување на проблемите. Ажурирањето се однесува на баркод читањето, со цел да се овозможи брзо, лесно и напредно скенирање на сметките на новите верзии од оперативните системи, велат од УЈП. Сепак, зошто било дозволено ова и не било постапено на време, одговор нема. Иако се обидовме да стапиме во контакт со директорката Сања Лукаревска, таа барем денеска не одговори на нашите пораки. Апликацијата и сега може да се користи иако не ги фаќа сите фискални сметки. За да може да скенирате, треба да се оди во делот на профил во прозорчето тип баркод скенер, каде што сега стои напреден и треба да се избере опцијата основен. Фискалните сметки кои никако не може да се скенираат, тоа може да се направи на киосците и баркод читачите во просториите на управата. Само апликацијата Мој ДДВ ја користат на 460.000 луѓе. Инаку бранот поскапување ги осиромаши граѓаните, но ја збогати владата. Повисоките цени значат и повеќе собрани даноци, пред се ДДВ. Пред три недели, УЈП најави дека ќе го зголеми прагот на поврат преку апликацијата Мој ДДВ од 600 на 700 денари месечно, но дури од јануари. Иако средствата што ги собира поради инфлацијата се многу поголеми уште сега.